Почитувани гости, добра вечер и добре дојдовте на втората вечер од 22-то издание на Скопскиот филмски фестивал. Вечер кога започнува најзначајната програма на овогодишното издание, омажот на актерот Мето Јовановски, бардот на македонското театарско и филмско глумиште. Има актери кои умеат така лесно да го убедат во невозможното. Има актери кои умеат на се да му дадат свој печат. Има актери кои умеат секоја роља да ја направат незаборавна. Има актери чија умешност едноставно ве остава без див. Има актери кои така неверојатно ги минуваат границите. Има актери за кои не сте сигурни дали го одбележале македонскиот филм или се претвориле во таков символ по кој македонскиот филм го препознаваме. И не е само филмот. Мето Јовановски е еден од оние актери кои го одбележа македонското глумиште, бидејќи без оглед дали се работи за филм или театар, неговите роли, мали или големи, секогаш остануваат во паметење. Неговата харизма, неговиот талент, неговата особеност, без нималку претерување, се нешто кое умее на секоја улога да ѝ даде не само живот, туку и боја, сила, карактер, уме да ѝ даде таков печат кој не може никого да остави рамнодушен. Го паметиме како Јане во Јане Задрогас. Незаборавна е неговата улога на Симон во култното Диво месо, како Робеспиер во Смртта на Дантон, како Цибра во Тетовирани души. По завршувањето на студиите во Софија, Мето Јовановски целиот свој работен век ќе го помине во драмскиот театар, но паралелно ќе гради својата импресивна филмска кариера, одигрувајќи над 70-тина улоги. Тетовирање на Столе Попов и улогата на Илко се претвори во негово алтер его уште кога се појави во 1991-та, но се чини времето на овој филм не изминува. Но тука и со уште еден култен филм, Срекна нова 49, и со неговата улога на Драгослав. Специфичноста на неговата игра доаѓа до израз уште од самите негови почетоци, кога ќе игра партизан во 1971-та година во македонскиот дел од Пеколот, и во 1973-та во филмот Колнати Смирина. Се редеа Црвениот конј, Хајфај, Напад за Катанга, Македонска сага, Пред дождот, Големата вода. Мето Јовановски умее да остави неизбришлива трага без оглед за каква улога се работи. Целата специфика во неговата игра, неговиот исклучителен талент и безвременски остварувања не одушевуваат секогаш повторно и повторно. Бројни се неговите награди, но и незначајно она што тој го остава на својата публика, која живее со неговите ликови, бидејќи тие толку лесно умеат да ги избришат границите помеѓу сцената и животот, меѓу фикцијата и реалноста. Во овој омаж се одлучивме за неколку негови улоги кои ги играше во регионот, бидејќи Јовановски го одбележа македонското глумиште, но и југословенското и многу пошироко, докажувајќи ден дека не е безвремената игра, туку луѓето во неа. Докажувајќи и подсетувајќи не дека имаме актери, за кои може би понекогаш и не сме свесни какво и колку е значајно на наследство кое го оставиле и кое со секоја следна роја умеат да го остават. Го повикувам директорот на кинотеката на Северна Македонија, господинот Владимир Ангелов, да ја врачи плакетата за исклучителен придонес во уметноста на филмот. Што не ги пружи со својата кариера. Се надевам дека ќе продолжиш овака да не радуваш. Ти посакувам уште многу филмови, уште многу представи и во име на кинотеката ти ја доделувам оваа повелба за исклучителен придонес во уметноста на филмот.
почитувани дами и господа, почитувани пријатели, љубеници во филмот и филмската уметност. Пред се, ја користам оваа пригода да искажа мојата благодарност за вашето присуство, а посебно да ги поздравам моите драги почитувани колеги актери, филмаџии, филмски соработници, кои својата љубов и креативност ја вградиле во тој величенствен, магичен свет, во тие така наречени подвижни, магични слики, како дел од колективната меморија, како траен белег на нашето филмско творештво и придонес во филмското европско наследство. Филмот, како медиум, т.е. тие магични подвижни стики се важен сегмент од целокупното наше живење, кој ги надминуваат сите пречки, граници и бариери и се достојна репрезент, духовна вредност на културните различности и духовен спој, мост во заедништво, пријателство и љубов меѓу народите. Чест и привилегија е да се биде во создавањето на една филмска сторија покрај бројните филмски великани, мајстори, кои здружено заедно умеат животот, секојдневието, историското минато, бројните настани и случувања, да ги преточат во мисловен, возвишен и магичен креативен филмски свет, во филмска сторија како општо човечка вредност. Исто така, респект и почит и благодарност кон оние кои ги следат филмските дејци и со достојна почит го вреднува филмското творештво, нашите улоги, остварувања, успеси. И затоа ја користам ова прилика да искажам мојата благодарност до вработените во кинотеката, директорот Владимир Ангелов и членовите на управниот одбор кои одлучили ова година покрај врните филмски великани мајстори во филмската продукција и јас да бидам почестен со ова убаво признание, би рекол, за мојот скромен придонес во филмот и филмското творештво. Посебна благодарност кон сите режисери и бројни соработници со кои сум имал можност да соработувам и заедно да дадеме свој придонес во филмот и филмската уметност. Да се биде актер, филмски работник, соработник, да се биде дел од филмска екипа, да се влезе во светот на креативноста, во тој тајновит, волшебен свет и барем за миг да се заборави тој црно-бел свет со желба да се преточи животот во возвишен и креативен чин е чест и привилегија, но и одговорност пред оние за кои постоиме, а тоа се нашите гледачи и публиката која знае да ја вреднува нашата уметничка креативна работа и со кој заедно го славиме творештвото, уметноста и животот како највисока универзална вредност. Ако јас сум еден од оние кои ја заслужуваат ова почест за мојот придонес и креативната филмска работа, јас сум благодарен и на Севишниот Господ Бог и на сите вас, драги почитувани пријатели. Дозволете во ова прилика мојата радост да ја споделам со вас, а посебно со младите. Генерација која со себе носи нов филмски сензибилитет, ослободен од сите стереотипи и малограѓански предрасуди. И затоа, уште еднаш ви благодарам на сите вас во името на креативноста, убавината и во се она што ја храни и возвишува човековата душа. Да ги славиме филмот и уметноста како зрак светлина против мрачните стереотипи и се она што ја убива човековата душа. Нека овој филмски храм на уметноста и понатаму биде духовен светилник, волшебно огледало и достоен репрезент на филмското творештво на градот Скопје и воопшто на духовната убавина на нашата татковина. Нека и натаму зрачи со силата на убавото и духовното за радост на сите нас. Ви благодарам.
Почитувани присутни, од името на фестивалот ви посакувам да уживате во проекцијата која следува, а по завршувањето на истата ве каниме на коктел во фајето на кинотеката. Ви благодарам.